јас ужива во утакмицата. Баш ми е мило што гледам ваква квалитетна кошарка, да се заблагодарам сакам и на тимот од општината што го прави ова сето да функционира долги години. Сакам исто така и да се заблагодарам и на наставниците по физичко, кои што навистина вложуваат во сите вас како млади и талентирани дечки од Карпош. И за крајот сакам да честитам на второпласираната екипа, основно училиште Димо Хаджи Димов, и на Димо екипа на вивачката група. И секако да честитам на победничката екипа, на навивачката екипа Тафта Крю и на Јана Москоменски основно училиште.